дојдов ме на лице место да се уверим дали Скопјани пијат чиста и бактериолошки исправна вода. Водата е навистина најголемо природно богатство и затоа треба вистински да ја чуваме. Утрово разговарам со Емилија Аневска, раководител на секторот за санитарна контрола. Добро утро. Добро утро и добро дојдовте во нашиот сектор. Така, пошто споменав на почетокот, водата навистина треба да ја чуваме. Како ќе го одбележите денешниот ден? Денес е 22 март, светскиот ден на водата. Имаме активности, предвидено презентација, односно предавање на дечиња од основно школо. Предавањето е наменето согласно нивните наставни содржини, ќе биде во контекст на подземните води и извориштата, како и темата која што обработува светскиот ден на водата, биде промената која сака да ја види светот. На колку мирни места се испитува водата во Скопје? Секојдневно екипа од нашиот сектор оди на отприлика на 40 мерни места, од каде што се зема примероци и се носат во овие лаборатории и се испитува водата во однос на физичко-хемискиот аспект и микробиолошка анализа. Каков е бактериолошкиот состав на водата? Водата од крајниот потрошувач е секако микробиолошки исправна и санитарно безбедна и квалитетна за пиење. Да го споменеме и хемискиот состав на водата. Се наоѓаме токму во таква лабораторија. Да. Во моментов се наоѓаме во хроматографската лабораторија каде што имаме определување на параметри кои што се определуваат со хроматографските методи како анионите и катионите и трихалометаните со гасен хроматограф. Водата која што стига до крајниот потрошувач во градот Скопје ни доаѓа од Рашче. Водата од Рашче е доста квалитетна со избалансиран минералошки состав. Хемиски составот не е променет со години. Тоа е така затоа што изворот е со една константна температура годишна непроменета од околу 13 степени, како и pH на средина која што е неутрална, односно 7, и на еден начин на организмот му влијае добро. Позитивно, да. Позитивно, да. Значи ли тоа дека Скопјани може да спијат мирно, дека пијат да. Чиста вода? Скопјани го имаат благодетот да го имаат Рашче во близина и снабдувањето на градот Скопје да ни доаѓа од овој извор кој што е непроменет и квалитетен со години, така да ние сме тука за да го гарантираме квалитетот и безбедноста на водата за пиење која што стига до крајниот потрошувач. Треба ли да пиеме вода од чешма? Секако, бидејќи навистина е тренд, секој од нас знае да купи флаширана вода. Што е подобро? Тоа е правило на избор, меѓутоа препорака наша е секако да се пие питката вода од чешма, затоа што ние гарантираме за незината исправност и незиниот квалитет. Така, колку често граѓаните од Скопје знаат да стајават за проверка на вода во нивните стамбени објекти, во нивните домови? Во принцип, ние постапуваме како предпријатие кон поплаки од граѓани, со тоа што пријавуваат во преку дежурно информативниот центар дека сомнителен им е квалитетот на водата, каде што наша екипа после тоа јавување оди, зема примерок и соодветно се испитува. Секако доколку има нешто реагираме, меѓутоа досега не излегло нешто затоа што водата секојдневно се испитува и ние стоиме позади квалитетот. Во новите станбени објекти, дали Скопјани можат мирно да пијат од тука вода? Зборувам за оние кои што за жал се без технички прием, меѓутоа се веќе вселе. Вака постапката оди на тој начин што пред да добие новоизградената зграда технички прием, се обраќаат кај нас како предпријатие и екипа од секторот ДЕО оди да изврши дезинфекција на мрежата со хлорирање и испирање, па потоа наша екипа оди зема примерок и ние го испитуваме. Значи, доколку водата е неисправна, не се пушта во оптек. Така да мора да се стигне до тој степен да е исправна водата за една зграда да биде пуштена во употреба. И за крај, бидејќи веќе се уверивме дека пиеме чиста вода во Скопје, една порака од вас до најмладите кои што всушност ќе бидат и ваши гости денес. Како да ја зачуваме воедно и природата и водата? Ние секогаш даваме препораки за штедење на водата. Најмалите тоа знаат да го научат преку секојдневните нивни навики, додека си ги мијат забите, да непотребно да не ја трошат водата. Кон повозрасните ќе пратиме една порака во летните периоди рационално да ја користат водата и за полевање на нивните дворови и градини да користат техничка вода од бунари.
Благодарам многу на одвоеното време. Убава порака пред се до најмладите кои што ќе бидат и денешни ваши гости, како што споменавме неколку пати. Меѓутоа, верувам дека и понатаму остануваат отворени за посети, посебно на најмладите. Во нашата програма, годишна програма, имаме предвидено едукација на млади. Тоа е со една основна цел за да им се приближиме ние како сектор. И која е целта што ние постоиме како лабораторија? Да е едноставно да им влееме доверба на потрошувачите. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас.